топла добровечер во бекстејдж на Прва. И денеска бевме вредни за да ви го задржиме вниманието. Еве го планот. Пред Фолкфест Валандово 2015 се сеќаваме на фестивалското издание од 1991-та, а на бекута го враќа споменот на славниот и стар Џумбушлија. Женска ноќ за женски теми, кои околности се совршени за озборување. Што ќе се случува на тридневниот Health, Fitness and Wellness сајм во Скопје? Ако веднаш по крајот на бекстејдж го врзате Фолкфест Валандово, овој прилог ќе ви дојде како супер увертира, ама и сеќавање на времињата кога Ана Бекута остави посебен печат на фестивалот со стариот Џумбушлија. Освен за музика, пред нашата камера се отвори и за други теми. Еве резиме. Кога во 1991 година Ана Бекута како гостинка настапи на Фолкфест Валандово со песна на Петар Георгиев Калица, нени предпоставуваше дека таа вечер ќе отпее еден од најголемите македонски фолк хитови. Исто како што нени предпоставуваше дека 24 години подоцна, организаторите на Валандовскиот фестивал ќе ја доделат наградата за најслушана песна помеѓу два фестивали. Заслужено, затоа што стариот Џумбушлија со децени е неизоставен дел од секоја македонска сватба, веселба, гозба. За нас, оваа боемска химна беше поттик да ја посетиме Ана во Белград и да ја подсетиме на таа 1991-а. Ja sam dobila konačno moju zaslušenu nagradu za najslušaniju pesmu između dva festivala, 91. i 92. posle 23 godine. To je onako jako lep gest organizatora Valandovskog festivala i zaista sam počastvovana. Ali ništa to ne bi vredilo da pesma ne živi. Единствената песна која Бекута е отпеа на македонски, но е единствената која заживеа. Таа е у сенци стариот Џумбушлија, песма се зове Лудова месечина. Јако е лепа, али никако да заживи, никако да се нешто деси у вези те песме. Лудова месечина, цела окна прозори, ние двајца сами ноква, Inače, ja moram da vam kažem, od malena obožavam makedonsku muziku, tu ljubav prema muzici makedonskom melosu mi je usadio naime moj pokojni otac koji je izuzetno voleo makedonsku muziku i slušao Vasku i Lijevu ili već više ne mogu da se setim, voleo da ih sluša, a svirao je i frulu. Tako da je on mene naučio mnogo lepim, starim pesmom, tri godine se ljubesme, loša duma ne rekosme. Кога го спомена детството, родена е на 6. септември 1959 година во Бања кај Прибој, како најстара од трите ќерки во семејството Полич. Да, добро слушнавте, семејството Полич. Ана Бекута е само уметничко име кое многу години подоцна го присвоила на наговор на композиторот Предраг Вуковиќ. Во реалноста, оваа шармантна дама всушност е Нада Полич. Има ли се уште луѓе што ви се обраќаат со Нада на место со Ана? Pa u mom rodnom kraju, mene majka i dalje zove tako, u mom rodnom kraju, onako krenu Nada, pa Ana, pa se zbune. Pa da, prosto je i njima onako, ne znaju na koje ime se odazivam, pa u svakom slučaju prozovu oba.
Мајка и Милица била готвачка, татко и Бранко земјоделец. Живееле во дом полн топлина и љубов, но и немаштија. Од играчки имала една единствена кукла и една топка која ја пратил другар на татко и од војска. Главна занимација им било старото радио, кое кога биле непослушни им било и главна казна. Татко и ги вадел ламбичките и на тој начин ги лишувал од она што најмногу го сакале. Кога биле добри пак, за награда им градел шатор во дворот. Во него биле цело лето, со исклучок на периодите кога се бањале во топлото джакузи. Вели джакузи, а мисли на каналот во кој течала топла вода од блиската бања, а кој поминувал низ нивниот двор. Се бањале во него во костимите за капење кои им ги шиела мајка им. Иако немала се што сакала, со насмевка се сеќава на детските денови. Мислим да смо ми некако били безбрежни. Не некако, него сигурно. Више смо се дружили, више смо се играли, више смо времена проводили на полју. Не знам куд води ово данашње време, просто страхувам за младе људе, за ову генерацију која нам долази, јер је толико тога доступно у њиховим годинама да ме то плаши. Била безгрижно дете кое преку ноќ било принудено да порасне. Првата младешка љубов и донела бременост и соочување со голема одговорност. Многу години подоцна, ќе го опише како мигот кој го дефинирал целиот понатамошен живот. Тој тренуток кога сам у 17. години родила свог сина Игора и од тада е су сви неки мои снови и планови о мојој будучности пали у воду и отишла сам у музику и тад је био, значи, врло, врло рано, један преломни момент у мом животу, већ у 20. сам почела да певам, кад је Игор имао 3 године. Оставањето на Игор во дом бил најстрашната епизода во незиниот живот. Последица на разделбата со првата љубов, на незрелоста и сиромаштијата. Кратко подоцна се покајала и го вратила синот, но тоа не ја намалило голготата. Во годините што следат се соочила со константна борба за екзистенција и покрај бројните настапи не успевала да плати кирија за изнајмениот стан на Сењак, позајмувала чекови, канистери со бензин и цигари. Сепак, на прашањето кои сцени од животот би ги избришала, ќе одговори. Врло мало тога, заиста, јер сам учила на својим грешкама, наравно, као свака тврдоглава и упорна жена. Па сам тако многе лекции живота научила преко своје коже и своих леѓа. Дали одрекувањето од детскиот сон да стане учителка го смета за грешка? Па знате што, кад боље размислим, не. Не, тоа е била моја желја, али као една учителица, не знам где, наставник руског сам тела да будем, пошто сам волела тај језик и говорила га као српски, не бих обишла цео свет малтене. Ој посао ми је пружио заиста много радости и много путовања, много дивних људи сам упознала широм света и стекла меѓу њима пријателје. Може би да било поинаку, многу оделенија од Прибој и околината денес би зборувале руски благодарение на наставничката Нада Полич. Но таа ја одбра музиката како универзален јазик, преку кој ќе ја запамети регионот. Особено Македонија, како шармантната фолк дива која отпее еден од најголемите македонски фолк хитови. Почнавме со една дама, ќе продолжиме во женскиот свет, но во оној кога пријателките знаат да си разменат по некој коментар, во слободен превод дефинирано како озборувачки коментар. Колку, кога, каде најчесто се зборува, прашањето на една интересна женска дружба. Во право беше Синди Лопер кога го испеа овој хит. Едно американско истражување покажало дека за многу жени забава е еднакво на озборување со пријателките. Па така истражувачите откриле дека голем дел озборуваат повеќе од 200 минути дневно. Како стоиме кај нас на тема озборување? Прашавме на една женска дружба која наша Мија вака ја отвори. Прекрасно е кога на едно место мириса само на женски парфем.
Најмногу жени тоа говорат кога се лути, а кога се срекни сите си ги чуваат тајните за себе. Така што не би рекла дека во салон или на фризер се оговара, тоа пред се зависи од расположението според мене. Немам однос кон тоа озборување. Обично јас го нарекувам креативно, креативен муабет, опуштен креативен муабет со пријателка. Во принцип јас се отворам само пред другарки, а за такви муабети како што ме прашуваш, немаме гајла. И ке Тања во салон и на фризер, секаде. Клопчевска мислеше на Тања со презиме Здравевска и со мисија да направи еден сосем поинаков центар за нега и естетика во Скопје. Приве воопшто и не е концепиран да биде класичен козметички салон. Напротив, нашата мисија е амбициозна и ние сериозно влеговме во проектот на антиеджинг козметологијата и процедурите за превенција на намалување на телесната маса. Располагаме со најсовремена медицинска технологија, која што се користи исклучиво по дерматолошките центри во светот и гарантирано дава најдобри резултати во решавањето на естетските недостатоци кај клиентите. Уште со името Приве се најавува приказната. Преводот е пријателско, интимно, приватно место. Таму веројатно на прва ќе се сближите со една нова најдобра пријателка. Ја нарекуваат Зерона. Не е девојка, ниту жена, ладна е, но не е опасна. Доволни се само 40 минути за да ја запознаете. Ја нарекуваат и магична. Прави чуда од телото. До сега беше резервирана само за холивудските звезди. Сега ја имаме тука. Дури сме кај пријателствата. Кој е најдобро друштво кога се одиде третмани? Јас сакам некогаш да одам сама. Најубаво се осеќам сама, бидејќи тогаш онако ми треба одмор од работава и така натаму. Па другарките, бидејќи со нив и доаѓам, мајка ми и сестра ми. Најдобро друштво за во салон е доброто расположение и по некоја другарка, ако сакате вака да се помоабетите, да се кажете што има ново. Што е старо, кој со кого, каде, како, зашто? Беше ова ног полна со женска енергија, плодна почва за развивање на женски теми, посебно за негата и убавината, онака смирено, опуштено, пријателски, баш како концептот на новото збиралиште на дами кои сакаат да уживаат на посебен начин. Ако сте за здрав и активен живот, а фитнесот ви е една од првите асоциации за одржување во топ форма, викендовки имате полни раца работа. Health Fitness and Wellness Expo му е името на настанот. Програмата е богата. Ева Дел. Начините на одржување во добра форма и она што е најпопуларно на тема вежбање се менувале низ годините. Но едно останало исто кај влюбениците во здрав и активен живот. Да се биде континуирано мотивиран од желбата за најдобрата верзија од себе. Мотивација и начини плюс ќе имаат посетителите на Health Fitness and Wellness сајамот, кој ќе се одржи од 25. До 27. Септември во Александар Палас. Зошто ваков настан во Скопје? Па, забележавме еден исклучително позитивен тренд кај младиве луѓе посебно, на се поголема грижа за себе, значи грижа во однос на исхраната, во однос на вежбање, во однос на неган или нега козметика, грижа за лице и тело и така натаму. Е сега ние сакавме сите овие области да ги споиме на едно место. Значи и во таа грижа и во поголем интерес недостасува никако информација околу различните опции што се нудат. Така што идејата беше да ги донесеме што повеќе спортски и фитнес дисциплини на едно место, што повеќе продавници, брендови за здрава храна, жива и веганска храна и така натаму, козметички салони, студија, суплементи, апсолутно широк еден спектар на изложувачи, па да може нели посетителите директно од прва рака да се консултираат со професионалци во сите области. Програмата е толку полна и разновидна што невозможно е да се издвои нешто помалку интересно од останатото. Секое парче си има своја приказна.
се потрудивме да биде што побогато. Значи во текот на сите 3 дена ќе има над 40 изложувачи од сите области што ги спомнав. Ние како организација поставивме два интерактивни подиуми. Едниот подиум Burn Stage ќе биде исклучиво за отворени тренинзи, значи тука ќе има навистина многу дисциплини: аеробик, пилата, зумба, ќе има таебо, инсинити, стречинг со здружение на професионални физиотерапевти и така натаму. А на другиот стејдж, интеракт стејджот, ќе има секаков тип на презентација. Како што е ред за отворање, организаторите испланирале нешто посебно за старт. На наше големо задоволство ќе дојде Милан Стронгмен Јовановиќ, доаѓа во 17:30 во петок. Значи, Милан има навистина исклучителни успеси во полето на пауерлифтинг и на стронгмен надпревари. Ќе направи една многу интересна демонстрација. Мислам дека на секој ќе му биде забавно тоа што ќе се случи. Во агендата има и предизвици за посетителите. За дел од активностите се потребни пријави и еве да ги поканам гледачите да се пријават на нашиот вебсайт momentum.mk или на Facebook фанпејџот на страната Health Fitness Wellness Expo, за да може да се вклучат и да си освоят секакви награди. Најголемиот интерактивен настан за здрав животен стил од утре ги отвора вратите. Ако сте во вако филм, испланирајте си го викендот од првата до последната секунда, за да видите баш се од Health Fitness and Wellness Expo. За вежбачите фитнес, за оние по музиката, нови потенцијални хитови. Такви се очекува да се родат на предстојниот фолк фестивал во Ландово. Почнува веднаш по бекстејдж, односно сега. Отварете уши. Чао со следната ТВ средба на прва.